Скопје е меѓу најзагадените градови, посебно ако ги земеме концентрациите на PM2,5 честичките, оние поопасните. Сме и водечки европски град од она што гостите го прикажаа. Ако најблиските градови Букурешт и Будимпешта се некаде околу 30-40 микрограми просечно годишно на PM2,5 честичките, Скопје има дури и 70 или онаму каде што има мерење конкретно на PM2,5 во станицата Карпуш 56 микрограми. Значи скоро 2 пати повеќе од најблискиот европски град. Движењето на загадувањето за жал се поклопува со движењето на смртноста. Значи пиковите се токму во оние периоди кога имаме и пикови на аерозагадување највисоки, а тоа е во зимскиот период. Во овие 3 години е покажано дека аерозагадувањето, значи болестите кои што се причинети се поврзани поради аерозагадувањето, се околу 30 до 35%. Значи, во 30 до 35% случаи аерозагадувањето била причина за смртност. Нормално тука се работи предсека и вулнерабилни групи, тоа се хронични болни и стари лица. Тоа се прилично високи бројки, во други земји можеби е реферирано 10 до 20%, кај нас е за жал 30 до 35%. Во сите овие години во просек околу 1300 и нешто повеќе од 1300 животи годишно се губат заради аерозагадување, тие бројки порано сме ги кажале, но оваа студија сега ги потврди.